Имаше таму јавното предпријатие за агенции и патишта, јавен повик, тендер, Жикол ми се чини дека е избран како понудувач и изведувач на ситуацијата, негде околу 25 милиона денари кошта новиот мост за изградба на излез од Ваташа и треба да се почне за 15 до 20 дена во фаза на отпочнување со изградба. Така да треба да го оверат во работа. Тоа е едно клучно прашање за тоа што статистички тука имаме годишно од 10 до 15 сообраќајни незгоди, кога е од невнимание на самите возачи, кога е од друго невнимание или од лоша поставеност на самиот мост и небезбедно, така да тука ќе решиме едно клучно прашање, тој мост ќе биде направен по денешни стандарди, многу подобро адаптиран во самиот простор и нормално ќе биде комплетно осветлен. Во делот на кејот проектот е веќе во завршна фаза и ни е финансиран како изведбен проект преку Вардарски плански регион. Имаме проект од Брушевски мост па до Моклишката воденица. Така целокупна ажурирана подлога, целокупен проект, што значи дека кога поминуваме низ Ваташа, ќе поминуваме со уредување на кејот со пешачки зони, со зони за рекреација и прошетка, а со самиот излез од Ваташа. Па се до Моклишката воденица некаде на околу 4,8 км, мислам дека беше должински, ќе имаме повеќе наменска рекреативна патека со вклопот на 12 другари како споменик, Моклишката брана и Моклишката воденица. Така да ја верувам и оптимистам дека можеме да најдеме средства и надвор од нашите буџети за таа намена, поготово со погранична соработка за развивање на туризам, рекреација и спорт. И сум оптимист дека во мојот мандат дека парцијално тоа би го завршил до Моклишката воденица. Така да оваа година кога почнеме со кејот во Ваташа, до година да почнеме до 12 другари и ајде трета година да речеме дека би го завршили до Моклишката воденица. Тоа е еден така многу оптимистички и убав проект за град Кавадац и за цела општина кај што може луѓето буквално да се рекреират и да имат еден непречен развој во делот на спорт. Затоа што го знаете тие терен таму од Ваташа до Моклиште, летно време поготово е многу благопријатен за прошетка, за рекреација и многу по освежителен него самото градско подрачје.